Ме прашувам зошто живеам, тоа што сум тука не е случајно, јас знам. Затоа смело сега тргнувам, патувам, зад себе трага оставам. Не вели стој, зошто патот е овој, имам сега повод свој. Не се двоумам за ништо, стој, не ми прави неспокој. Меата, ти честитам за спотот. Јас си бев кога го снимавме, беше фантастично, сега е уште поубав кога е на камера. Е, многу ти благодарам. Значи, Зоки, прво што одвои време, што дојде на сет, на снимање, по сета таа охисовска прашина и сето, значи, адреналинскиот момент го виде сиров, а го гледаш сега како изгледа на шминга, баш ти можеш најдобро да видиш разликата. Како си, задоволна? Ова е моја прва соработка со Огнен Шапковски, со Мелен продукција. Искрено да кажам, прво бев скептик, иако, нели, од досегашните видеа на Огнен знаев дека треба филмски да имам некакви очекувања, дека спотовите се на многу високо ниво. Не бев сигурна дали ќе ја разбере мојата идеја. И нашиот првичен разговор беше: „Де бе, Мијата, сега и да летаат луѓево, и растенија да растат, и огнови, и прашини, и Охис, и да не претераме.“ Ама на крај изгледа се сложи со све и испакува да биде феноменално. Значи, просто, сега кога гледам спотот, не ми се верува како Скопје сме го снимали. Да, уникатно. Фала. Денеска си исто уникатно облечена, баш ме интересира кој те облече. Сама се облека. Ма ми помогна околу накитот. Накитот, значи, Кристина од Queen, Jewelry by Queen. Hello. Hello. Кажи здраво. Здраво. Како ти се свиѓа спотот? Убаво. Убав, убав. Значи, Тина го направи специјално. Сакав да има некоја символика на крилјата од песната „Полетај“, а да биде, нели, пак на некој фенси ниво, доликува. Пошто вие модно критикувате, јас кај све ќе сум сработела и испеала и снимала, па морам на крај да се скоцкам, ме карате иначе. Што е следно? Па следно е малце да одмориме ние што сработивме, а публиката да гледа и да ужива и да не критикува или позитивно или негативно. Мислам дека ќе останам во овој жанр извесно време, ако ми дозволувате. Многу прекрасна соработка со Дамир Пух како аранжер. Песната е оригинално на музика на група една Ки Космик и автор на музиката уште еден контролор на летање, меѓутоа од Германија, од Карлсруе, кој што вечерва исто така дојде на промоцијата, ми направи голема чест. Вика: „Не, ти ми правиш мене чест, мојата мелодија лансираш у космосот“ и така натака. Меѓутоа, задоволството е преголемо кога ќе се препознаеш, јас најчесто сум, нели, кантавтор на моите песни, меѓутоа кога ќе слушнеш некоја песна, кога ќе се препознаеш дека таа итекако е твоја, тоа е незаменливо чувство и таа е сега моја песна. Фала и на тебе.